знам, од она што го имам добиено досега како информации, ниту една од седумте дискотеки нема лиценца за дискотеки. Никој не потврдил зошто некој носел оружје без дозвола во самите дискотеки, зошто е утврдена дрога во самите дискотеки или слично. Точно има реакции, има дел од реакции од пратениците од парламентарното мнозинство, но тоа, впрочем, е само доказ дека законот важи подеднакво за сите. Испративме јасен апел да ги дадат своите забелешки и сопствениците, и менаџерите, и граѓаните кои што се затекнале во тие објекти. Во еден од објектите имало 5000 граѓани. Не може да гарантирате безбедност на сите граѓани ако нема внимателен пристап од страна на сите контролни механизми на државата, заради тоа што безбедноста на граѓаните е пред се и над се. Акцијата е спроведена во сите објекти од вкупно 47 полицајци. Се работи за огромни маси на граѓани. Внимателно слушаме, а ако има слабости во делот на постапувањето на полицијата, јас ве уверувам дека ќе бидат санкционирани ваквите слабости. До ден денеска нема доказ за вакви слабости. Истовремено, без разлика на поединечни реакции на одредени поединци, некои се лични мои пријатели, кои што ги знам, кои што беа негативно насочени кон активностите на полицијата. Сакам да слушнеме сите детали и забелешки, но истовремено МВР треба да обезбеди безбедноста на граѓаните од секој аспект.